Ликот на Отиња интензивно се менува. Од денес јавното претпријатие ИСАР започна со хортикултурно уредување на делот од мостот кај полицијата до пешачкиот мост. Ќе има пешачка патека, ќе има поставено повеќе клупи, корпи за отпадоци, ќе бидат посадени повеќе цвеќиња, ќе биде раззеленет овој простор, така да се во интерес на нашите граѓани да имаат повеќе зелени површини, да имаат повеќе вакви средени катчиња. Претходно, екипи на претпријатието направија прекопи и поставија цевки за слевање на атмосферската вода во Отиња, а денес ги завршуваат последните активности. Работиме тука во реката, средуваме, гледате колку интензивно се работи. Сега моментално работиме шахта тука и многу длабока шахта, имаме проблем, ќе се угради некаде околу 3 кубика бетон и каскади правиме. Она што општината и ИСАР го работат, граѓаните го гледаат, па новиот изглед на центарот на Штип им се допаѓа на сите. Па многу убаво за шетање, за стари, за млади, за се. Тоа е перфектно. Се што се направи, се е добро. По завршувањето на работите во овој дел, екипите на ИСАР ќе продолжат со уредување на Отиња на потегот од мостот кај полицијата до просториите на јавното претпријатие.